Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате Охрид за празниците преполн со гости. Католичките верници денес го прославуваат Божик. Најголемиот бренд на Охрид, Охридскиот бисер, доби свој музеј. По 15-ти пат накитена подводната елка во Охридското езеро. Успешна година за Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебрца. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Празничниот викенд го исполна Охрид со туристи. Традиционално најбројни се гостите од соседството. Еден од најголемите брендови на Охрид и Македонија, Охридскиот бисер, доби свој музеј. Се урна руски воен авион, нема преживеани. Охрид за католички Божик преполн со гости. Најбројни се гостите од соседството кои денешното убаво време го искористија за да посетат некои од најголемите културно-историски обележја на нашиот град. Празничниот викенд го исполна Охрид со гости. Традиционално најбројни се гостите од Грција, Бугарија, Албанија, Црна Гора и Турција. Нивното присуство денеска можеше да се забележи на Охридскиот кеј, стариот дел на градот, чаршијата и угостителските објекти. Па убаво, како заречиме, убаво. Гости имат, климува е убаво. Еве, зарува мирно, како со зети не е потурено. Yes, of course. Да, секако, прв пат сме во Охрид и навистина е прекрасно. Нормално, јас сум од Турција и мојот брат е од Турција. My fiance, she's from US, in America. А мојата свршеница е од Соединетите Американски држави. Дојдовме овде за нашиот празник и првим бевме во Скопје, па и на кањонот Матка. Овде е прекрасно, прекрасна држава. Каньон Матка, then today is here, tomorrow will be another. Езерото е прекрасно и се е навистина многу убаво. Јас предходно живеев 7 години во Бугарија, студирав таму, но овде е навистина поразлично и прекрасно. Прекрасно е, сончево, убаво е времето. Како ви допаѓа, како е украсен? Многу убаво е украсен. Да, убаво е, ние сме тука гости, денес дојдовме. Прекрасно. Ќе останете за празниците? Нема да бидеме тука за празниците. Пошо сме на работа. Како ви се допаѓа, како е украсен Охрид? Супер, многу е убаво. Охрид традиционално години наназад представува атрактивна дестинација за гостите од соседството, кои се одлучуваат католички Божик да го поминат на Охридската ривиера. Се очекува и за најлудата ноќ во годината Охрид да биде целосно исполнет како со странски, така и со домашни гости. Жителите на Тејарце денеска прегласуваат на предвремените парламентарни избори. Деталите од денешното гласање ќе ни ги принесе нашиот колега Боби Јанковски. Боби, доколку се слушаме, повели со твоите информации. Излезов и гласав. Гласавмо, добро, све супер. Очекуваме да биде подобро. Добро се за. Очекуваме све најдобро. Не го коментирам, не знаем што ќе биде. Да, ние на демокрација. Да. Па очекуваме дека ќе излезе свите. Нема нешто посебно, некои проблеми, мислим дека ќе биде како што треба да биде. Како што личи на една демократска држава. Нема проблем ништо. Океј, се. Што земја се, други пут, први пут.
Да, да, изборите, а други пут сега, зашто, што бидно, што знае, бро, не знае. Добро е, добро, добро. Мирно, да, мирно. Добро е, денеска, памина све добро. Гласањето е во ред, исто како што беше во 11.12. Излезеност до 13 часот е 252. Има малку, со проценти има малку излезеност више, ама малку проценти, тоа не се приметува. Немаме ништо до сега, ни од избирачкиот одбор, ни од представници, овласени представници, немаме никоја забелешка. Така, Боби, јас ти благодарам за деталниот извештај, па со повеќе информации те очекуваме во Централниот дневник во 20 часот. Христијаните од Западен обред и сите оние кои што се водат според Грегоријанскиот календар, денеска го слават Божик. Одва на гости кај семејството Гигер, кои ни ја раскажаа традицијата на славење на овој голем празник. Верниците кои се водат според Грегоријанскиот календар денеска го одбележуваат раѓањето Христово Божик. Пораката на Божик како еден од најголемите христијански празници е љубовта. Тоа што тој се роди во пештера во такви скромни услови не е случајност, вели отец Оливер Тантушев и додава дека со тоа се праќа порака на човештвото дека Господ го сака човекот и сака да се спасат сите луѓе. Пораката е дека Господ е со нас, дека тој е овде со сиромашните, посебно со бедните, со оние кои што можеби немаат добри услови за живот. Во секој случај, еве, Божик е еден радосен празник, се радуваме сите со раѓањето Христово, кој што ни донесе радост на сите нас, да се радуваме, Господ не спаси, Господ не сака, како што реков, и, еве, користам прилика да честитам сите оние кои што денес како слават овој светол празник, навистина е светол, радосен, нека Господ Исус Христос им донесе радост, нека им донесе среќа во душите, во срцата, затоа што Господ сака ние да сме среќни, сака да се радуваме заедно со Него. Од два телевизија денеска на гости во домот на семејството Гигер, кои ни ја раскажаа традицијата на славење на овој голем празник. Во празнична атмосфера, главата на семејството Бруно Гигер ни кажа дека банник е посветен само на семејството, кога во кругот на најблиските се пеат божикни песни, додека Божик е ден за посета на роднините и пријателите. Вчера, на бадната вечер, како што кажа сопругот, сами дома си го чекаме бадната вечер, а денеска, пошто тука не ни е фамилијата, го прословуваме повеќето со швајцарски пар, значи мажот е швајцарец, жената е што наша, се наоѓаме секоја година со ними и со ними го прословуваме Божиќ заедно. Значи има специјалитети таму што ги прават домаченките, да кажеме. Прво ќе кажем, ја имат специјалитети од Кашкавал, се два специјалитети кои ги прават, тоа се прави, а има специјалитети исто, да кажеме, како печена чурка, печена мисирка, има исто така прават и расол. Да кажеме како кај нас, кисела зелка го прават и тоа, значи секоја фамилија си има посебни традиции, кој е јадење што ќе го прави. А иначе кај нас тука,
домашен колач ние, значи за Божич, штирами со. Божик денеска слават и грчката, бугарската, романската, украинската и грузиската православна црква, кој го прифатија Грегоријанскиот календар. Еден од најголемите брендови на Охрите Македонија, Охридскиот бисер, доби свој музеј. Во овој простор, отворен од едно од најпознатите семејства изработувачи на овој заштитен бренд, семејството Филеви, посетителите ќе можат одблиску да се запознаат со изработката на Охридскиот бисер. Охридскиот бисер доби свој музеј. Во овој простор посетителите и потенцијалните купувачи на еден од најголемите брендови на Охрид и Македонија, изработен од едно од најпознатите семејства, семејството Филеви, ќе може да се запознаат со целиот процес на негова изработка. Изложени се ретки примероци од бисери, алати со кои се изработуваат и фотографии која прикажуваат семејната историја долга речиси еден век. Ова е еден нов модел, еден, на нова димензија на презентирање на македонската култура преку Охридскиот бисер, односно стариот бренд и еден од најпознатите брендови на семејството Филеви. Ова е еден момент каде што ќе ги презентираме тука сите алатки, сите еминентни луѓе кои не посетувале, со еден збор, еден мал музеј, една мала бисерна соба која ќе биде една нова содржина, една нова понуда за да се презентира сето тоа пред нашите туристи, пријатели и пред се граѓаните на Република Македонија. Собственикот Михајло Филев, кој е представник на четвртата генерација од фамилијата Филеви, која со изработка на оригинален охридски бисер започнала во далечната 1928 година, вели дека одговорноста да се носи тајната на изработка на бисерот е голема. Тоа е товар и обврска. Прво да се научи, а второ да се оплоди во една нова традиција на генерација и да се пренесе на наследното поколение како Аманет и како еден од највисоките брендови на Република Македонија. Музејот се наоѓа во непосредна близина на катедралната црква Света Софија во стариот дел на градот и во него посетителите ќе може да го запознаат целиот процес на изработка на охридскиот бисер и вековната традиција на Филеви. Инаку бисерите изработени од ова семејство ги носат членови на кралски семејства, принцези, познати актерки и музички звезди. Нуркачите од Нуркачкиот центар Амфора и Клубот за подводни активности Охрид во соработка со Сојузот за подводни активности на Македонија денеска во езерските води кај заливот на Коските традиционално по 15-ти пат ја накитија подводната елка во Охридското езеро. Неодмилив декор на оваа убава традиција и оваа година беше подводниот Дедо Мраз, кој ги израдува најмладите посетители во заливот на Коските, подарувајќи им новогодишни пакетчиња. Во подводното украсување учествуваа и најмладите членови на клубовите за нуркање. Традиционалното китење на подводната елка оваа година охридските нуркачи го посветија на децата со ретки болести. На плоштадот Македонија во склоп на новогодишен базар Подари среќа се одржа третата поред Дедомразовска трка. 450 дедомразовци се надпреваруваа во три категории на трката која беше долга 2 километри. Ми е прва година и претходна година бев исто се одржуваше. Поттикот е чисто ради настанот. Сакам обожавам вакви настани, нешто што е поразлично во Скопје да биде. И едноставно трчам и ова ми е као една забава. Едноставно една забава за мене и за моите пријатели. Прва година ми е да, целта беше да се забавуваме. Добра е идејата, позитивна енергија, многу луѓе. Керка ми ке дојде да ме гледа, има 2 години, така, заради тоа беше. Не, сигурно нема да завршам прв, пошто идејата е да се забавуваме. Не беше идејата да победиме, но, него да има дружба, така да ке си трчаме само за да се дружим. Се одржа четвртата и последна седница за оваа година на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебарца. Како главни точки на дневен ред беа програмата за работа на органите и телата на собранието и финансовиот план за 2017-та, како и резиме на преземените мерки и активности за 2016-та година. Оваа година е многу успешна за нас како Сдружение, истакна председателот на Собранието на Сдружението на пензионери на Охрид и Дебрца на денешното четврто и последно собрание за оваа година. Тој додава дека околу 90% од предвидените активности за 2016 година биле остварени. Секако дека и ова година ни е многу успешна, макар да сметката ни е блокирана, меѓутоа,
благодарение на луѓето, волонтерски работат, не се откажуваат. На денешното собрание како главни точки на дневен ред беа програмата за работа на органите и телата на собранието, како и финансовиот план за 2017 година. Во однос на програмата секако дека на прво место се предвидува стандард да се подобрит на пензионерите, понатака здравствената заштита на пензионерите, солидарниот фонд, како најважни вака, социјалната заштита на луѓето изнемоштени и така натаму. Спасески додаде дека се предвидени и други активности, за кои јавноста дополнително ќе биде информирана на следното собрание во февруари наредната година. Благодарение на Фил Хокинс, Пелистер го забележа третиот триумф сезонава откако на домашен терен го совлада АВО Охрид со 72-70. Фини Индустри им се врати на победите, во Кавадарци го доби дуелот со Кожов, а Струмица го демолираше Вардар. По првиот надпревар од осмото коло од првата лига, составот на Фени Индустри на домашен терен го совлада тимот на Кожув со резултат 88-82 и им се врати на победите по поразот од минатото коло од Работнички. На нова победа исто така се радува и кошаркарите на Пелистер, кои го совладаа АВ Охрид со 72-70. Кавадарчани без многу проблеми на рутински начин се справија со гостите од Гевгелија. Кожув во воведните 10 минути се закани, со оглед на тоа што го доби период минимално со 25-26. Во вториот квартал од мечот, Фени Индустри заигра подобро, па направи пресврти на паузата замина со плюс 6, 47-41. Избраниците на Малинков и во третата четвртина продолжија со добрата игра, што придонесе позитивата да скокне на плюс 13, 73-60. Во пресред на последниот период, во завршената четвртина, Кожув сериозно му се закани на домаќинот, но на крај само утешно го доби периодот со 15-2 за облажување на поразот од 88-82. Грузијецот Шарабидзе со 19 поени, како и Чешковиќ, кој даде изброј на поени, беа најефикасни во составот на Фени Индустри. Треба да се напомене дека домаќинот на вчерашниот меч настапи без услугите на својот капитен Николовски. Во таборот на Кожув со 20 поени најефикасен беше американецот Мекнил. На нова победа, трета сезонска се израдува и кошаркарите на Пелистер, кои на домашен терен во Битола го совладаа тимот на АВА Охрид со 72-70. Мечот во садата Младост го одбележа израмнетата игра во текот на сите 40 минути, за да победникот биде решен во последните секунди со поените на Хоукинс на 2 секунди пред крајот на мечот, додека на спортивната страна Михајловски промаши удар за тројка. Прво име во зелено-белиот табор беше повторно капитанот Ѓорѓи Анакиевски, кој даде 21 поен, додека стрелец на 17 поени беше Андреевич. Во поразениот тим, на АВА Охрид со 15 поени, прв поен терен беше Бладеновиќ со 15 поени, а еден помалку постигна Михајловски и Јаневски, кои дадоа по 14 поени. Вардари понатом и по одигравањето на осмото коло останува единствена екипа без победа, откако вчера вечер по салата Кале со победа се замина Струмица, 62-93. Ненад Зивчевиќ со 20 поени беше прво име во победничката екипа на Струмица, а кај Вардар најмногу се истакна Јетмир Зекири со 16 поени. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија У2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на нашата програма и имајте пријатно попладне.